Над 20% од младите по завршување на средно образование во 4 региони од државата сакаат да студираат во странство. Ова го покажаа најновите истражувања на Правниот факултет при Универзитетот Гоце Делчев Штип, а насловени како млади миграција образование. Универзитетскиот професор Страшко Стојановски, кој заедно со студентите од овој факултет го реализираше истражувањето, истакна дека 33% од средношколците би студирале на државните универзитети во земјата, односно на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје и Гоце Делчев во Штип. Друго што можеме да забележиме е дека кај оние кои што не би се запишале на универзитетот, тие се околу 30%, реално гледано од четврта година. Исто така постојат околу 23-24% кои што би сакале да се иселат. Доколку земеме во предвид дека оваа година за државна матура од овие региони кои што ги споменав се пријавени нешто повеќе од 3500 матуранти за полагање на државна матура, и ако ги вкалкулираме овие статистики кои што не се екзактни, туку се сериозно индикативни, би рекол, тогаш можеме да дојдеме до бројка од околу 900 млади кои што потенцијално би ја напуштиле државата само од последната генерација, што е навистина голема бројка, од кои што најголемиот дел би заминале да студираат надвор, не се работи за трајна миграција, другиот дел би заминале за да работат, меѓутоа таа превремена миграција многу лесно може да премине во трајна миграција. Младите од Штип, Македонска, Каменица и Струмица се на врвот на листата да излезат и да студираат во странство, покажува анкетата, додека за приватните универзитети има најголем интерес од страна на матурантите од Велес, Кавадарци и Гевгелија. Штип е карактеристичен по тоа што, за разлика од останатите градови кај што државните универзитети се прв избор, зборувам во Македонија, а втори избор е студирање надвор од странство, во Штип прв избор е студирање надвор од државата, а втори избор се државните универзитети. Пак велам, не значи дека ова така ќе се случи, меѓутоа сериозно индикативно е зголемувањето на бројот на потенцијални студенти надвор државите. Од државата, бидејќи пред 5 години имавме 13%, сега се 21%, значи тоа е речиси двојно. И од друга страна, немаме систематичен пристап, имаме, би рекол, малку по-агресивен пристап на промоција на универзитети од други држави, пред се тука би укажал на Словенија, кај што имаме голем интерес, а не се работи за образовна политика, многу е јасно, ние социолозите можеме да забележиме дека се работи за класична демографска стратегија на Словенија да привлече население од не само од Македонија, туку од пошироките регион. Стојановски посочува дека меѓу двете истражувања забележено е и дуплиран бројот на одлични ученици во средните училишта. Но како што вели, ако пред 5 години од 5 до 6% од семејствата имале месечни примања од над 60.000 динари, денес овој процент изнесува 33%, а тоа покажува дека и социјалниот статус е подобрен во земјава. Според него, токму ова ја зголемува мотивацијата кај младите да студираат во странство.